почитувани советници, секретар на општина, директори на јавни предпријатија, раководители, медиуми, гледачи пред малите екрани, кумановци, отварам 36-та седница на Совет на општина Куманово, прва за 2024 година. За работа на седницата го предлагам дневниот ред, кој што заедно со материјалите предходно ми беше доставен по електронска пошта, при што ви информирам дека членот на Советот Дарко Петковски даде писмена оставка од функција советник, поради што предлагам дневниот ред да се дополни со нова точка која би била прва на дневен ред, предлог одлука за констатирање престанок на мандат на член на Совет на Општина Куманово. Дали уште некој се јавува за збор за дополна или измена на дневен ред? Повели Арта Мехмети Адеми. Благодарам, председателке. Почитувана председателке на Советот, почитувани советници, почитувани представници на Обшинската администрација, почитувани представници на јавните предпријатија, почитувани граѓани на Куманово, би сакал дневниот ред на денешната седница да се дополни со уште една точка, и тоа информација во врска со поставување на крстот во Којнаре. Ние како советничка група на Демократската унија за интеграција на 26.12.2023 година поднесовме барање до инспекцијата во врска во рамките на Општина Куманово за да ни се даде информација како советничка група во врска со поставувањето на крстот во Долно Којнаре, односно дали е поставен врз основа на закон, на чија земјиште е поставен, значи кој е собственик на земјиштето. Пред 4 дена ние добивме едно писмо во која инспекцијата не информираше дека тие излегле на лице место во Долно Којнаре и цитирале некои членови, член 82 од Законот за инспекцијски надзор, службен вестник на СРМ 102/19, и врз основа на ова тие направиле записник. Исто така цитирале член 83 став 4 од истиот закон кој го спомнав погоре, врз основа на кој е донесена одлука. Ова информација која ни е доставена нема информација што е констатирано на лице место, исто така нема информација каква одлука е донесена. Затоа бараме уште еднаш од инспекцијата, од секторот за инспекцијски надзор, од секторот на инспекторатот и инспекторите кои излегува на лице место, доколку излегува, да не информираат писмено што е констатирано на лице место и исто така каква одлука е донесена. Ви благодарам. Благодарам, советнички. Дали уште некој бара збор да дополни измени дневен ред? Бидејќи никој не побара збор, ви молам да се произнесете прво во однос на првата моја предложена точка за оставката на советникот Дарко Петковски.
Констатирам дека со 21 глас за усвоена е оваа точка и ќе биде прва точка од дневен ред. Ве молам да се произнесеме и во однос на точката предложена од советникот Артак Мехмети Адеми. Констатирам дека со 2 гласа за, 15 против и 4 воздржани, не е усвоена оваа точка на дневен ред. Советникот побара поименично гласање, ве молам да пристапиме кон истото. Советнички, имате ли подршка од 5 советника за поименично гласање да ве слушам? Ве молам да се изјаснете кој е за. Има подршка од 5 советника, ве молам да пристапиме. Ивана Ѓорѓиевска. Против. Против. Дарко Митевски. Против. Против. Јадранка Стаменковска. Против. Против. Дарко Петковски не е тука. Лидија Костич. Против. Реджеп Реджеповски не е тука. Миријана Прокиќ Младеновиќ. Против. Зоран Јовановски. Против. Елена Доцевска Божиновска. Против. Мирослав Тричковиќ. Против. Жарко Милошевски. Против. Саша Николиќ. Против. Валентина Младеновска. Против. Невена Величковска Зироевиќ. Против. Маријан Карамфиловиќ. Против. Дритон Сулеймани. Воздржан? Хузеир Мустафи. Воздржан. Хулјусија Сипи. Не е тука. Атина Мургашанска не е тука. Александра Јовановски. Воздржан. Благојче Екимович не е тука. Миле Андоновски. Не е тука моментално. Александра Лазарески. Воздржана. Лјулјета Милејми не е тука. Самет Салиевски. Не е тука. Јелена Спасевска. Воздржана. Дијан Ивановски. Воздржан. Сузана Манчи Спасич. Не е тука. Арта Мехмети Адеми. За. Ридван Дервиши. За. Мендо Асани. За. Фитор Јакупи. За. И Никола Лазаревски. Против.
констатирам дека од 24 гласа, за гласале 4, против 14 и воздржани 6, што значи дека оваа точка не се става на неверет. Ве молам колеги да се произнесеме во однос на целокупниот неверет. Констатирам дека со 16 гласа за, 4 против и 3 воздржани усвоен е дневниот ред по кој што ќе работиме денеска. Прва точка е предлог одлука за констатирање престанок на мандат на член на Совет на Општина Куманово. Повели председател на мандатна комисија Дарко Митевски да ја образложиш. Благодарам председателка, почитувана председателка, почитуван секретар, почитувана општинска администрација, почитувани колеги советници, почитувана јавност, почитувани директори, сите присутни. Значи, како прва точка сега ова дополна со предлог одлука за констатирање престанок на мандат на член на Совет на Општина Куманово, именно колегата советник од нашата советничка група, Дарко Петковски, кој што ние од нашата советничка група Граѓанско друштво за наше Куманово, кој што во меѓувреме преминавме и информирам јавноста и во партија, односно движење Знам за наша Македонија, си поднесе оставка поради вработување во странство, па така му предлагам на Советот да донесе одлука за констатирање престанок на неговиот мандат. Благодарам. Благодарам, Дарко Митевски. На советникот Дарко Петковски му посакувам остатокот од својот живот да си го помине во формирање на една убава кариера, убав живот и му посакувам среќен пат. Му благодарам во име на Советот што беше дел од Советот на Општина Куманово. Колеги советници, дали уште некој бара збор во врска со оваа точка? Да се изјасниме во однос на првата точка од дневен ред. Констатирам дека со 20 гласа за усвоена е прва точка од дневен ред, предлог одлука за констатирање престанок на мандат на член на Совет на Општина Куманово. Преминуваме на втора точка, извештај за реализација на програма за работа на Совет на Општина Куманово за 2023. Ве молам помошник раководител Фато Сачифи да ја образложите оваа точка. Ендеруара кретаре Кшилит, ендеруара... Председателке, почитувани советници и почитувани директори на јавните предпријатија, почитувана општинска администрација, почитувани гледачи кои не следите преку телевизиските екрани, во програмата за работа на Совет за 2023 година беа предвидени 128 точки. Во 4 тромесечија на годината, од една по една точка советнички прашања која требаше да ги разгледа Советот. Но по точките кои се однесуваат на донесување на детални урбанистички планови за делови од градот, урбанистички планови за села, надвор од населените места и за утврдување на потреба за усвојување на урбанистичка документација беа предвидени 4 точки. Значи, една по секое тромесечие во рамките на кои се донесува голем број одлуки. Зголемувајќи го вкупниот број на разгледени точки во дневниот ред на седниците на Советот на Обштината, исто така, во рамките на предвидените точка од сферата на образованието, како што се годишните извештаи и годишните програми на средните и основните училишта, предвидени на 4 групирани точки, се разгледува извештаите и програмите на сите основни и средни училишта во Обштината, како и во рамките на точките за давање согласност на предложените годишни планови за вработување за 2024 година на средните
и основните училишта, на јавните установи, значи се дадени согласности за сите основни општински училишта и институции и јавни предпријатија. Нешто што го зголемува вкупниот број на разгледувани точки во дневните редови на седниците на Советот. Советот на Општина Куманово во 2023 година има одржано 18 редовни седници и една вонредна седница, а по повод 11 ноември Советот одржа и свечена седница. Советот во седниците има разгледано 347 точки од дневниот ред, со 3 точки советнички прашања. По една точка, поради дадена усмена информација, Советот не се произнесе и не донесе никаков акт. Значи, не е донесен никаков акт поради тоа што не беше усвоена и предложената програма. По два точки е донесена препорака и заклучок што го намалил или зголемил бројот на освоените акти во однос на предложените точки. Од 128 точки предвидени со програмата на работа за Советот за 2023 година, минатата година се разгледани 121 точка, а 7 точки не беа разгледани, бидејќи материјалите за истите не беа подготвени и доставени до Советот од предлагачите и изготвувачите, иако материјалите се поднесени, представник на предлагачот не беше присутен во седниците на Советот и на третото тромесечие не се одржува една точка советнички прашања кои бе разгледани да се разгледуваат еднаш во секое тромесечие. Со програмата на работа за работа на Советот во 2023 година од првото тромесечие беа предвидени 39 точки и доставени и разгледувани 38. До ова тромесечие не е доставена следната точка, и тоа информација за реализација на приходите во основа на даноци и такси за 2022 година. Од второто тромесечие, од предвидените 13 точки, се доставени и разгледувани само 12. До ова тромесечие не е доставена и разгледана следната точка. Информација за движење на заразните болести во Обштината во 2022 година. Од третото тромесечие, од се 23 точки, беа доставени и разгледувани 20 точки. До ова тромесечие не беше доставена и разгледана следната точка. Тримесечен извештај за реализација на буџетот на Општина Куманово за второто тромесечие на 2023 година. Од ова тромесечие, поради тоа што представникот на предлагачот не беше присутен во седницата на Советот, точката информација за превземените мерки и активности од страна на полициска станица од обшта надлежност за првото полугодие на 2023 година не беше разгледана, но и на ова тримесечие не се одржува седница со точката советнички прашања. Во четвртото тромесечие од 53 предвидени точки се доставени и разгледени 51 точка. Од ова тромесечие не се доставени и разгледани две следни точки. Одлука за давање согласност за формирање на паралелки со под 20 ученици и комбинирани паралелки во основните општински училишта за учебната 2023-2024 година. Програма за енергетска енергетска ефикасност на Општина Куманово. Но во 2023 година Советот разгледа 254 точки кои не беа предвидени со програмата, кои беа ставени на дневен ред со барање на градоначалникот, председателот на Советот, членовите на Советот, Обштинската администрација, јавните предпријатија, јавните институции и другите субјекти, и за кои Советот имаше законско овластување да ги разгледа или беа дел од групираните точки во програмата, односно од областта на образованието,
од областта на образованието или биле дел од групираните точки во програмата кои се однесува за давање согласност на годишните планови за вработување на јавните предпријатија и јавните општински установи. Според сите разгледувани точки во 2023 година, Советот на Обшината има усвоено 130 одлуки, 34 програми, 7 планови, 59 решенија, 134 заклучоци, 1 буџет и 2 измена и дополнување на буџетот. Една завршна сметка, 1 буџетски календар, 2 правилници и 1 препорака или се... Ја фалим делите. Благодарам, помешник раководител. Колеги советници, дали уште некој бара збор во врска со втората точка, извеште за работа на Совет? Бидејќи никој не побара збор, ве молам да се изјасниме во однос на точката. Констатирам дека со 15 гласа за, 2 против и 8 воздржани усвоена е извеште за реализација на програма за работа на Совет на Општина Куманово за 2023 година. Преминуваме на трета точка, предлог програма за работа на Советот на Општина Куманово за 2024 година. Председател на комисија за изготвување на предлог програмата е Дарко Митевски. Повели Дарко да ја образложиш програмата за 2024. Благодарам, председателка. Почитувани колеги советници, значи комисијата за изготвување на предлог програмата минатата недела ја разгледуваше истата и таа всушност се состои во 132 точки, односно во првиот квартал има 43 точки, во вториот квартал 12, во третиот 23 и во четвртиот квартал 54 точки, што се вкупно 132. Од овие, пошто голем дел од нив, поголемиот дел од нив се повторуваат, се од минатата година или се слични, има само 8 нови, од кои што 7 се нови во првиот квартал и една нова има во четвртиот квартал. Од овие 7 што се во првиот, како нови би ги изводил, значи одлука за утврдување на зоните за градежни објекти и ценовникот за утврдување на пазарна вредност на градежно и земјоделско земјиште на потрачето на Општина Куманово за утврдување на данок на имот и данок на промет на недвижности на наследство и подарок, како предлагач е градоначалник на Општина Куманово. Потоа точката под број 9, интегрален план за локален развој на Општина Куманово, исто предлагач, изготвувач е сектор за меѓународна соработка и евроинтеграција, стратешко планирање и ЛЕР. Понатаму, точката под број 18, давање на согласности на одлуките за утврдување на висина на вредноста на бодот за пресметување на платите на вработени во општински јавни предпријатија, како и 19-та точка, давање на согласности на општински јавни предпријатија установи за вработување на работници на определено работно време. Потоа точката под број 31, давање на согласност на одлука за утврдување на тарифа за снабдување со вода за пиње или водоснабдување на ЈП Водовод Куманово за регулиран период од 2024 година до 2026. Точката 32, давање на согласност на одлука за утврдување на тарифа за собирање и одведување на урбани отпадни води на ЈП Водовод Куманово за период 2024-2026 година. И 33-та точка, давање на согласност за одлука за утврдување на тарифа за прочистување на отпадни води на ЈП Водовод Куманово за регулиран период 2024-2026 година. Односно, овие точки за ЈП Водовод се однесуваат за тригодишниот период на кој што се донесуваат и затоа се вметнати во првиот квартал. И последна, односно осма точка, која што е како новина, е во четвртиот квартал, тоа е точка под број 38, стратегија за вработување на Општина Куманово. Инаку, ова програма, како што сите знаеме, е од отворен карактер, значи, како што видовме дека и минатиот период, минатата година, односно кога сме имале 128 точки, а се расправани 374, така и ова програма е отворена за дополнување, измени и ќе биде сигурно проширена. Толку од мене, благодарам. Благодарам, Дарко Митевски. Колеги советници, дали некој бара збор во врска со точката од дневен ред? Повели почитуван советник Милен Дорновски.
Благодарам, почитувана председателка, почитувани колеги, почитувани представници на Обштинска администрација, почитувани директори на јавни предпријатија кои што сте присутни, почитувани медиуми и почитувани граѓани. Сосема една мала дигресија, како што можете да забележите преска во извештајот за работа на Советот врз основа на програмата од предходната година, никаде не слушнавме дека е исполнета обврската на градоначалникот да поднесе извештај за текот на реализација на одлуките кои што ги донел Советот на Обштина Кумано, ниту пак има поднесено информации за реализација на активности кои што се од негова надлежност. Како пример би го земал, еве, например, процесот на именување на директори во нашите јавни предпријатија, чии што основаче Советот на Обштина Кумано. И во ова програма за ова година, Советот се лишува од можност граѓаните да бидат информирани со обврска, со давање на обврска, со носење во програмата на вакви точки, па предлагам во програмата, согласно статутот на Обштина Куманово, да се вметнати вакви две точки. Прво, поднесување на извештај од страна на градоначалникот за текот на реализација на одлуките кои ги има донесено Советот на Обштина Куманово, и второ, на 6 месеци, значи два пати во годината, поднесување на информација на градоначалникот за спроведени активности од надлежност на градоначалникот, согласно Законот за локална самоуправа и согласно статутот на Обштина Куманово. Благодарам. Благодарам, советник. Повелете, советнице, дали уште некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, ве молам да се изјасниме во однос на третата точка од дневен ред. Председателка. Значи имавме координација, имавме од сите политички субјекти, имавме формирана комисија која ќе изработува програмата. Голем дел од вас не бевте присутни, голем дел и бевте присутни. Можеше на таа комисија да ја дополниме програмата. Тоа не се случи. Значи, програма, што е пред нас, таа се гласа. Ве молам да се изјасниме. Повелете, почитуван советник. Благодарам, уважена председателке. Вашето образложение е рационално, но подготовката на самата точка на дневен ред и програмата за работа на Совет на Обштина Куманово не значи и завршување, финиширање на предлозите се до момент на усвојување на одлуката. За да не ја разликуваме дискусијата, јас ќе се повлечам сега во овој момент, бидејќи гледам дека не постои волја во мнозинството, но сакав и заради јавноста, а и заради нас советниците, да го потенцирам ова прашање кое што со години наназад се провлекува и се овозможува да се избегнат определени обврски кои што се статутарни на највисокиот носител на одговорната функција градоначалник во Обштина Куманово за транспарентност на работењето пред граѓаните на Обштина Куманово. Затоа го потенцирав ова. Ќе се потрудам на некој од наредните седници да побарам да се вметне точка на дневен ред за конкретно прашање. Благодарам. Значи, ја расчистивме работата дека гласаме за оваа програма што е пред нас. Ве молам да се изјасниме. Констатирам дека со 15 гласа за, 5 против и 6 воздржени усвоена е предлог програма за работа на Совет на Обштина Куманово за 2024 година. Колеги советници, мој предлог да се спојат точките кои се однесуваат, кои се поврзани со работата на јавното предпријатие Куманово паркинг, да се води заедничка материјална
Расправа. Ви молам да се изясните. Констатирам дека со 21 глас за, 1 против и 3 воздржани ќе водиме заедничка материјална расправа во однос на точките. Предлог решение за давање согласност на одлука за утврдување на вредност на бод за пресметување на платите на вработените во јавното предпријатие Куманово паркинг Куманово во за 2024 година и предлог одлука за давање согласност на јавно предпријатие Куманово паркинг Куманово за ангажирање на 30 работници во 2024 година преку приватна агенција за вработување. Ве молам директоре Саша Петрушевски да ги образложите и двете точки поединечно. Благодарам, председателка. И двете точки одат согласно законот и статутот и правилникот и сите предходно утврдени процедури. Значи, ова се две точки кои мора Советот да ги донесе. Првата точка за утврдување на бот без одлука на Совет не може јавно предпријатие и било кое јавно предпријатие да даде плата. А втората точка е исто така согласно за ангажирање на работници во јавното предпријатие преку Агенција за вработување. Исто така и за оваа точка законски треба одлука на Совет, со тоа што јавното предпријатие и минатата година имаше иста ваква точка. Двете точки се копи-пейст 23-24 година. Благодарам. Благодарам, директоре. Повелете советници, дали некој бара збор во врска со овие две точки од дневен ред? Повелете, Милен Доновски. Благодарам. Вака предложените точки, мислам на точката 3, односно 4, предлог решение за давање согласност на одлука за... Не. Односно 5. Предлог одлука за давање согласност на јавно предпријатие Куманово парки за ангажирање на 30 работници во 2024 година преку приватна агенција за вработување, сега е во директна спротивност со тукушто донесената програма за работа на Совет на Општина Куманово. Во точка 19 ние донесовме, значи од програмата донесовме ваква точка. Давање на согласности на Обштински јавни предпријатија и установи за вработување на работници на определено работно време. Никаде во нашата програма не донесовме точка со дневен ред каде што ќе даваме согласност за најавните предпријатија за ангажирање на работници преку приватна агенција за вработување. Од друга страна, мислам дека е крајно време, со оглед на тоа дека веќе имаме изберени директори на јавните предпријатија, не се вршители на должност, тие како менеджери, веројатно дека поднеле програма пред комисијата која вршела избор за нивно ангажирање на тие работни места, во која што предвиделе начин на менеджирање на со јавното предпријатие во доменот на човечки ресурси и вработување на работници. Мислам дека е конечно време кога треба да се престане со ваков начин на ангажирање на работници, бидејќи и е спротивен на препораките на сите државни надлежни институции кои што се занимаваат со оваа проблематика, а може да бидат извор на коруптивни однесувања, влијанија, политички трговија со влијанија, како и обесправување на голем дел на потенцијални кандидати за вработување, бидејќи се избегнува постапката за спроведување на јавен повик или конкурс, каде што може рамномерно, рамноправно да учествуваат сите граѓани кои што ги исполнуваат условите. На ваков начин, значи јас немам против да се ангажираат и таков и толков број на работници, доколку според систематизацијата на ова јавно предпријатие се исполнети условите и потребата од ангажирање на таков, на толков број на работници, но од принципилни причини, од причини на сумневање за партизација на нашите јавни предпријатија,
Сметам дека ваквиот начин на ангажирање на работници треба да биде пракса која што ќе престане и добро е што во нашава програма за работа на Совет на Општина Куманово за 2024 година воопшто не е предвидена таква можност, па сметам дека и од таа причина нема никакво оправдување по оваа точка да гласаме. Инаку точката предходна, која што се однесува на утврдување на висината на бодот, е сосема рационално да се гласа позитивно. Благодарам. Значи, јас сакам едно објаснување во врска со ова 19-та точка од програма. Велите дека се коси, не се коси. Овде дека вели давање на согласност на општински јавни предпријатија и установи за вработување на работници на определено време. Вработување на работници на определено време може да биде преку агенција за привремени вработување и преку јавен оглас. Значи, ние не конкретизираме преку што ќе вработат јавните предпријатија, меѓутоа работа ние да дадеме согласност. Апсолутно нема косење со нашата програма, почитуван советник. Повелете, директоре, побаравте? Може, контрареплика, повелете. Зборуваме во моментов и за прашања кои што се предмет на Законот за работни односи. Ако внимателно се погледне Законот за работни односи, точно ќе се види оправданоста на мојава дискусија. Благодарам. Поверете, директоре. Благодарам, председателка. Значи, гледајќи од страна, може би е така, меѓутоа ние како директори сега ја ќе зборувам само за јавно предпријатие Куманово паркинг, ама проблематика во сите јавни предпријатија е слична, затоа што ние ангажираме работници преку агенција за вработување, со тоа што голем дел од тие луѓе после 3, 6 или 8 месеци ги напуштат своите работни места, поготово за места кои се во недостиг на работна сила во Република Македонија. Значи, ние сме исправени пред еден проблем, да ќе ви дадам неколку примери, меѓутоа возач за автобус 3-4 месеци работи со ДЕС, со сите потребни документи и квалификации за да биде вработен, добива понуда од Германија или Франција или било каде се заминува. Значи, ова е една апроксимација која ние како јавни предпријатија и јас како директор на јавно предпријатие Куманово паркинг сме принудени да зимаме работници преку агенција, со тоа што после известно време, ако тие задоволат потребите, односно решат да останат во Република Македонија, им распишуваме конкурс. Со тоа што бројката од 30 не е ни коруптивна, нити пак имаме намера да вршиме вработувања. Дел од вработените веќе работат, со тоа што има најава од градоначалникот, веќе ова спортската сала и соколана се во реконструкција завршна фаза. Мислам дека април-мај, ако не се случи нешто непредвидено, би требало да се отворат и за тие два објекта ќе ни требаат работници. Само затоа е барање за од јавно предпријатие Куманово паркинг кон Совет, за да можеме нормално да функционираме и да ги задоволиме сите работни активности, односно да ги исполниме сите работни активности во текот на 2024 година. Благодарам, директора. Повелите ми, почитуван советник. Благодарам. Вие делумно и сами дадовте одговорот. Рековте дека дел од овие кои што ги барате за привремено ангажирање преку агенција за привремено вработување, веќе работат кај вас. Ако останале една година, што е проблемот, барем за тие што останале една година, јавното предпријатие, бидејќи има потреба од ангажирање на у поголем број на работници, барем за тие да распише оглас за нивно вработување, па луѓето нека се вработат. На тој начин ќе се овозможи 15, 10, ја не знам, бидејќи вие не ги изнесувате тие податоци сега, и за да не ја разликуваме дискусијата, нема потреба. Ја сега зборувам на принципијелен план. Законот за работни односи не познава ваков начин на вработување. Ова е еден начин како да се заобиколат нормите од Законот за работни односи. И ние упорно продолжуваме со таквата практика, бидејќи, знаете што, и тој што е ангажиран преку агенција за привремено вработување може после 2 месеци да добие понуда од Германија, како што рековте, од некој, и да си замени.
и ништо нема да го промени, статусот или потребата на јавното предпријатие од ангажирање на нов работник. Но ние на ваков начин во континуитет продолжуваме да го заобиколуваме словото на законот со носење на колективна одлука на совет на општина Куманово. Значи јас ќе повторам. Немам ништо како советник и како граѓанин на општина Куманово. Свесен сум дека јавното предпријатие има потреба од определени кадровски решенија и тоа е нужно потребно. Но инсистирам целата постапка и процедура да се изведе во законски утврдена постапка за да се избегнат овие можни заговарања и сумневања кои што претходно ги посочив, а кои што вие рековте дека не се однесува на тоа. Јас не реков дека е тоа така, туку дека можат да постојат сумневања. Благодарам. Поверете, директоре. Благодарам, председателка. Благодарам, председателка. Значи, загатнавте некои работи кои, со кои не би се сложил затоа што пракса во Република Македонија, во сите министерства, во влада, во сите субјекти на ова држава, ова веќе е востановена пракса каде што преку Агенција за вработување се взимаат работници на определено време. Втора работа. Има одредени законски услови за да распишеш конкурс според закон за јавна државна администрација, каде што дел од тие луѓе треба да имат работно искуство кое е 2, 3 или 5 години во зависност од систематизираното работно место. Значи, една од работите е да тие луѓе кои, еве, например, лиценцирани контролори кои се на градскиот базен треба да имат 2 години работно искуство и да имат лиценца положена. Нема 2 години, значи не ги исполнуваат услови за да им се распише конкурс. Не е тоа коруптивна работа, тоа е она, а во Куманово има 4 такви луѓе кои имаат добиено лиценца. Значи, за да распишеме конкурс, треба да ги исполниме сите законски рамки и основи кои ги бара законот за да може да ги трансформираме од определено на неопределено работно време. И втора работа. Рековте дека исто е дали ќе биде преку агенција или ќе биде вработен со конкурс. Да, на изглед е исто, меѓутоа распишуваме конкурс каде што еден конкурс јавно предпријатие го кошта околу 60.000 денари објавување во новини и така натаму и така натаму. Комисии државни и после 3 месеца да си отиде работникот. Пак нов конкурс, пак исти трошоци. Значи, има многу работи, комплексен е проблемот. Сигурно верувате дека јас како менеджер гледам што помалку трошкови да има за јавното предпријатие и што помалку средства да се одливаат по основ на плаќање на додаток кон агенцијата за привремени вработувања, меѓутоа тоа ни е принудена работа и тоа е работа која која само на ваков начин може да функционира за да ги задоволи потребите на јавно предпријатие оперативно и да сме покриени и на терен и со луѓе и да ги исполниме сите законски оврски кои се потребни за едно јавно предпријатие да функционира. Благодарам, директоре. Поверете, советници, дали уште некој бара збор во врска со овие точки? Повели Мендоасани. Фалим дирезвања, креторијан дроја. Благодарам, председателке, почитуван директор на Куманово паркинг. И мене не ми се допаѓа тоа што се повторува неколку пати овие вработувања да одат на овој начин, кога преку овие вработувања редовно ќе се прекршат правата на другите етнички заедници, како што се албанците, ромите, србите и турците. Начинот, овој начин на вработување го губи сериозноста на едно предпријатие која редовно има проблеми со вработените или со тие кои имаат потреба да се вработуваат во ова предпријатие. Јас се согласувам и со мислењето на нашиот колега кој рече дека
ваквиот начин не е предвиден со закон преку приватна агенција за вработување, бидејќи ке поради проблематиката на недостаток на работниците во нашата земја. Ако во некоја демократска земја која ги представува сите заедници рамноправно, неопходно е комуналните предпријатија да го имаат предвид диверзитетот, етничкиот диверзитет на земјата. Имајќи го предвид недостатокот на одговорноста и почитта кон другите етнички заедници кои имаат потреба за вработување. Проблемот е што не се почитува балансерот во јавните комунални предпријатија. Ви благодарам. Повелете, директор. Благодарам, председателка. Значи, почитуван советнику, јавно предпријатие Куманово паркинг е екземплар за балансерот, затоа што сите законски предуслови се исполнети и над потребната бројка на луѓе од други националности во однос на вработување во јавно предпријатие Куманово паркинг. Благодарам. Колеги советници, дали уште некој бара збор? Бидејќи никој не побра збор, ве молам да се изјасниме во однос на четвртата точка, предлог решение за давање согласност на одлуката за утврдување на вредност на бодот на пресметување на платите на вработените на јавно предпријатие Куманово паркинг Куманово за 2024 година. Констатирам дека со 24 гласа за и 2 против усвоен е предлог решение за за давање согласност на одлука за утврдување на вредност на бодот за пресметување на платите на вработените на ЈП Куманово паркинг Куманово за 2024 година. Преминуваме на изјаснување во однос на петата точка, предлог одлука за давање согласност на јавно предпријатие Куманово паркинг Куманово за ангажирање на 30 работници во 2024 година преку приватна агенција за вработување. Констатирам дека со 15 гласа за, 6 против и 7 воздржани усвоена е предлог одлука за давање согласност на ЈП Куманово паркинг Куманово за ангажирање на 30 работници во 2024 година преку приватна агенција за вработување. Колеги советници, пред нас се точките од предложени од Куманово, јавното предпријатие Куманово Газ Куманово. Ве молам да се изјасните за заедничка материјална расправа на однос на пете точки. Констатирам дека со 23 гласа за, ќе водиме заедничка материјална расправа во однос на точките. Предлог одлука за впишување на основна главнина на јавно предпријатие за изградба на инфраструктурни објекти Куманово Газ Куманово. Седма точка, предлог решение за давање согласност на одлуката на јавно предпријатие Куманово Газ Куманово за предлување на надоместок на услугата за вршење на енергетска дејност, намдување со природен глас на потрошувачи приклучени на системот за дистрибуција. Осма точка, предлог решение за давање согласност на одлуката за утврдување на бод за пресметување на платите на вработените на јавно предпријатие Куманово Газ Куманово за 2024. Девета точка, предлог одлука за давање согласност на измена дополнување на годишен план за вработување во 2024 година на јавно предпријатие Куманово Газ Куманово. И пета точка,
Predlog odluka za davanje soglasnost na javno pretprijatije Kumanovo Gas Kumanovo za angažiranje na trojica izvršitelji vo 2024. година преко приватна агенција за вработување, односно ова беше 10-та точка. Ве молам директоре Марко Митровски да ги образложите сите овие пет точки поединечно. Благодарам. Почитувана председателка на Совет, почитувани советници, почитуван секретар, медиуми, јавност. Овака, во врска со шестата точка, предлог одлука за впишување на основна главнина на јавно предпријатие за изградба на инфраструктурни објекти Куманово Гас Куманово, се работи за зголемување на основна главнина врз основа на одлука од 2023 година во вредност од 6 милиони денари. Овие средства беа на нашето предпријатие пуштени сукцесивно, три пати по 2 милиона. Првата уплата од 2 милиона во април месец веќе е впишана во основна главнина на Куманово Гас. Останатите две сукцесивни зголемување во месец септември, два пати по 2 милиона, 4 милиона се предмет на впишување на основна главнина во централен регистар, бидејќи одлуката се однесува на 6 милиони денари, а ние впишуваме 4. Од централен регистар имаме барање да се направи збирна одлука за овие 4 милиони како би ги впишале во како основна главнина на јавно предпријатие Куманово Гас Куманово. Седма точка, предлог решение за да ги ела председателке. Сите да ги елаборирам, после ќе кум. Добро. Предлог решавање за давање согласност на одлука на јавно предпријатие Куманово Гас Куманово пред улување на надоместок за услуга за вршење на енергетска дејност, набдување со природен гас на потрошувачи приклучени на системот за дистрибуција. По оваа точка, од 1. јануари 2003 година во Република Македонија количината на природен газ престана да се тарифира во количина, тоест нормални метри кубни, почна да се тарифира во енергија, тоест киловат часови. Цела 23-та година беше година на прилагодување, што се однесува до оваа тарифа од 2 денари по нормален метар кубен. Од 1. јануари веќе треба да почнеме да тарифираме ние нашата добивка во нормални метри кубни. Во врска со цела ова ситуација, регулаторна комисија ни е 4,5 денари што ни ги дава како наша заработка за дистрибуција. Со последната одлука од декември 2023 година, повеќе не е 4 денари, туку е 0,4216 денари по киловат час. Заради оваа работа, овие 2 денари, кои се изгласени уште поодамна за Куманово Гас, се претворат во киловат часови врз основа на истата формула, тоест од квалитетот на природниот газ. Од сега тарифата за снабдување треба да биде 0,1846 денари по киловат час. Следната точка. Решение за давање согласност одлука за утврдување на бод за пресметување на платите на вработените на ЈП Куманово Гас Куманово, како што предходно коментираше и директорот на Куманово паркинг, законска обврска, како би можеле да почнеме да даваме плата за 2024 година. Предлог одлука за давање согласност изменување и дополнување на годишен план за вработување во 2024 година на јавно предпријатие Куманово Гас Куманово. Правиме измена на план за вработување, бидејќи пред неколку дена единствениот правник во нашето предпријатие си даде отказ. Девојчето ќе оди да работи во приватен сектор, така да ни се испразнува тоа работно место, а бидејќи сме мало предпријатие, имаме само еден правник кој ги врши сите правни работи во областта на човечките ресурси, затоа сме приморани да правиме измена на годишниот план како би можеле да вработиме нов правник. Бидејќи ова место не беше предвидено, бидејќи колешката не најави заминување пред изработка на годишниот план за вработување. Последната 10-та точка, предлог одлука за давање согласност на јавно предпријатие Куманово Гас за ангажирање на троица извршители преку агенција за вработување. Се работи за двајца општи работници и еден правник, бидејќи сега влегуваме во процес на избори. Прашање е кога ќе се заврши измената на годишниот план, а колешката на работа во Куманово Гас е до 8 февруари, бидејќи веќе и тече отказниот рок, така да мора некако да се снајдеме. По оној момент кога ќе дојде да се направи измена на годишниот план, ако се направи предходно,
да завршат работа брзо од Министерство за информатичко општество, би оделе веднаш со оглас на неопределено време. Што се однесува до ние у Куманово Газ моментално немаме вработени преку агенција за вработување. Минатата година имавме, вработивме 20, едниот работеше 10 дена и си замина. После тоа не можевме да најдеме друг општ работник, бидејќи се работи за тешка физичка работа која е многу малце платена, взимаат минимална плата 21.175. Едниот колега остана преку агенција. Во октомври месец распишавме оглас, се јави на огласот, беше единствен кандидат и тој веќе е вработен на неопределено време во нашето предпријатие. Благодарам. Благодарам, директоре. Повелете советници, дали некој бара збор во врска со сите овие пет предложени точки? Бидејќи никој не побара збор, ве молам да се изјасниме во однос на точката 6, предлог одлука за впишување на основна главнина на јавно предпријатие за изградба на инфраструктурни објекти Куманово Газ Куманово. Констатирам дека со 16 гласа за и 7 воздржани усвоена е предлог одлука за впишување на основна главнина на јавно предпријатие за изградба на инфраструктурни објекти Куманово Газ Куманово. Да се изјасниме во однос на 7 точка, предлог решение за давање согласност на одлуката на јавно предпријатие Куманово Газ Куманово за определување на надоместок на услуги за вршење на енергетска дејност, набдување со природен глас, газ на потрошувачи приклучени на систем за дистрибуција. Констатирам дека со 17 гласа за и 2 воздржани усвоена е и предлог решение за давање согласност на одлуката на јавно предпријатие Куманово Газ Куманово за определување на надоместок на услугата за вршење на енергетска дејност, набдување со природен глас на потрошувачи приклучени на системот на дистрибуција. Да се изјасниме и во однос на 8-та точка, предлог решение за давање согласност на одлука за утврдување на бодот за пресметување на платите на вработените во јавно предпријатие Куманово Газ Куманово за 2024 година. Нема список за под. Констатирам дека со 21 глас за и 1 воздржан усвоено е предлог решение за давање согласност на одлуката за утврдување на бод за пресметување на платите на вработените во јавно предпријатие Куманово Газ Куманово за 2024 година. Колеги, преминуваме на 9-та точка, предлог одлука за давање согласност на измене и дополнување на годишен план за вработување во 2024-та на јавно предпријатие Куманово Газ Куманово. Констатирам дека со 15 гласа за, 1 против и 5 воздржани усвоено е предлог одлука за давање согласност на измена и дополнување на годишен план за вработување во 2024-та на јавно предпријатие Куманово Газ Куманово. Да се изјасниме и во однос на 10-та точка, предлог одлука за давање согласност на јавно предпријатие Куманово Газ за ангажирање на тројца извршители во 2024-та преку приватна агенција за вработување.
Констатирам дека со 15 гласа за, 2 против и 7 воздржани усвоено е предлог одлука за давање согласност на јавно предпријатие Куманово Газ Куманово за ангажирање на тројци извршители во 2024 преку приватна агенција за вработување. Колеги советници, пред нас се точките што се однесуваат до јавно предпријатие Водовод. Предлагам заедничка материјална расправа да се изјасниме. Констатирам дека со 18 гласа за ќе водиме заедничка материјална расправа во однос на следните точки. Предлог решение за давање согласност на одлуката за утврдување на вредност на бод за преспетување на платите на вработените во јавно предпријатие Водовод за 2024 година. 12-та точка предлог одлука за давање согласност на јавно предпријатие Водовод за вработување на 5 работници во 2024 на определено време преку јавен оглас и предлог одлука за давање согласност на јавно предпријатие Водовод Куманово за ангажирање на 25 работници во 2024 преку агенција за привремени вработувања. Ве молам директор Оливер Стемановски да ги образложите точките. Почитувана председателка, почитувани советници, почитувана јавна општинска администрација, почитувани медиуми, почитувани граѓани. Значи, истите точки беа и за предходните јавни предпријатија, али еве ги слушав излагањата и на предходните директори и на советниците. Околу точката за утврдување на вредност на бот, тоа е техничка работа, законска обврска за да можеме да исплатиме јануарската плата на време. Околу овие две точки, значи само едно појаснување. Исто и минатата година имаше дискусија околу тоа дали треба да има ангажирање на работници преку агенција, па затоа ние се обидовме, распишавме огласи за одредена група на работници на определено работно на определено работно време. Излезе дека опцијата ангажирање на работници преку агенција многу поисплатлива за јавните предпријатија, затоа што еден оглас за ангажирање на работници на определено работно време ЈП Водовод го чинеше за 4 работници, го чинеше околу 92-3000 денари беше. Ангажирање на работници преку агенција, изберена агенција на тендер е моментално 6,5%. И тоа е многу поисплатлива опција затоа што често се случува на оние работници кои што се општи комунални, каналџи, мајстори, имаме значи голема флуктација, значи работниците доаѓаат и одат и сега замислете за само и за еден работник да распишуваме, а да не ги земеме тука во обзир, ако ги земеме и временските рокови кои што се за распишување на оглас на определено работно време, значи многу поисплатлива опција е оваа опција со ангажирање на работници преку агенција. Инаку, јавното предпријатие Водовод во овој момент има 17 работници ангажирани преку агенција и 4 работника има на определено работно време. Доколку има нешто дополнително, тука сум. Благодарам. Директоре, повелете советници, дали повели почитуван советник Милен Доновски? Благодарам. Повторно од истите и принципијални причини гледам дека вие имате предвидено и постапка со оглас за вработување на неколку работници, но по логиката на вашето образложение, кое што отприлика е слично како и образложението на другите, дека се работи за поисплатлива постапка. Оде не, знаете, ние кога
treba da glasame pozitivno ili negativno, za ili protiv, osven što treba da ga imame vo predvid tije inputi koje što se odnesuvat na trošoci na javne predprijatije, vidjeći kako osnovači na javne predprijatija мораме да се грижиме за тоа јавните предпријатија да работат што е можно поекономично и рентабилно, но од друга страна ние мораме да настојуваме и да инсистираме нашите јавни предпријатија да работат согласно законите. Ви знаете што, ништо не е поскапо од незаконито работење. Незаконито работење тоа е најскапо. Зошто? Ние во моментот не ги гледаме последиците од таквото работење. На тој начин, со ваквите постапки, се нарушува угледот на јавното предпријатие. Се губи доверба од граѓаните кон начинот на работа на јавно предпријатие во менаджирање со кадровските политики. Се губи доверба за трајност на работното место. Се создава чувство за некаква партизација. Сакале, не сакале, ние мораме тоа да го... Знаете што, на овој начин, му се дава можност на едно лице да врши селекција за вработување на луѓе, без да им се даде шанса на сите евентуално заинтересирани да конкурираат и да се надпреваруваат во таа постапка за добивање на работно место. Ги разбирам сите ваши проблеми со кои што се соочувате, бидејќи, ако добро ве разбрав, вие во основа за овие работни места барате вработување на работници кои што ќе бидат со потешка физичка работа. Но вие во вашава елаборација не кажавте дали се однесува исклучиво на такви работници. Или може би ќе има и некој друг кој што ќе помине низ оваа постапка на ангажирање. Значи, за да имаме ние чиста совест при носење на одлуките, па и кога гласаме воздржано, за да му дадеме на одреден начин можност на мнозинството, иако во моментов нема мнозинство, доколку ние го напуштиме сега, нели ова заседание, ќе мораме да се чекаме, да политички да се надпреваруваме, но тоа би било се една штета на нашите јавни предпријатија. Ние како опозиција настапуваме конструктивно, значи во интерес на јавните предпријатија, сите одлуки кои што се однесуваат на одржливоста на работењето на јавни предпријатија, на подобрување на работа на јавни предпријатија, ги подржуваме. Но, таму каде што се сумневаме дека постои транспарентност, ова не се однесува на вас персонално. Туку се однесува на една политика која што на нас со години наназад ни се провлекува и ние така. Навидум незаинтересирано, поминуваме преку тоа, ги ускратуваме граѓаните за можност за транспарентност во постапката. Ако нема конкурс, не се знае кој ќе биде вработен. Ниту се знае кој ќе биде селектиран. Но, ако нема конкурс, се дава можност на тие луѓе кои што се во нужда да обезбедат работа, да може политички да се влијае. Знаете, тоа е таа политичко влијание, трговија со влијание. Ние ќе те вработиме, ама ти ќе гласаш за нас. Па ние имавме во една елаборација, само малку преска, политичка, која што беше кажано во момент кога еден наш колега советник за одлични причини поднел оставка, да се искористи пригодата да се каже дека не само што е член на совет, туку бил и член на некоја политичка партија. Абсурдна состојба. Значи, ние сме совет во кој што дискутираме за конкретни прашања и точки. Сега дискутираме за јавно предпријатие Водовод. Јас сметам дека ова јавно предпријатие мора да работи и треба да работи успешно. И ние како совет, како општина, како град, како граѓани, како жители треба да ги дадеме сите можности ова јавно предпријатие да работи успешно. Зошто? Заради тоа што без вода нема живот. Но ваквите работи на нас, со луѓе кои што имаме совест и знам дека и вие сте совестен човек, ни попречува да можеме чисто, швикаме со крената глава да ги гласаме позитивно овие одлуки. Од тие причини, иако знам дека имате потреба како јавно предпријатие, ве јавно кажувам дека нема да ги подржам во нареден период сите тие такви постапки за барање, за ангажирање на работници преку ангажирање преку агенцији за привремено вработување, бидејќи и вие добро рековте, вие определен процент од парите кои што му ги давате на тој работник, ги
уплаќате на овие агенции за привремено вработување, па секако тоа чини на месечна основа или на период за кој што е вработен, 6,5% може да биде и повеќе од овие пари кои што ги кажавте вие. Но тоа е една друга проблематика и нема потреба сега да го оптоваруваме овој состав и ова седница со тие полемики. Ќе завршам. Ве молам, ајде да се придржуваме до Законот за работни односи и така е најавено дека ова постапка нема да може да се применува во 2025 година. Па што ќе правите вие после 2025 година? Истите услови ќе бидат. И тогаш ќе треба да се плаќа за оглас. Ако во меѓувреме ова 2024 година не ја искористите за стекнување, за доверба на тие луѓе кои што ќе сакаат да работат во тоа јавно предпријатие, да ги мотивирате да дојдат да работат кај вас, бидејќи тоа јавно предпријатие кое што има перспектива, мора да обстои и ќе добие поддршка од Општина Куманово. Благодарам. Повелете, директоре. Значи, само едно дообјаснување. Минатиот совет Советот го гласаше измената на планот за вработување. Значи, ние тоа го направивме за да можеме да направиме трансформација на работен однос на овие луѓе за кои што сега зборуваме. Уште немаме добиено согласност, иако е поднесена на време од Министерство за информатичко обштество, значи, иако рокот измина одамна, значи уште немаме добиено согласност. И тоа веќе не зависи од нас. Значи, интенцијата беше да се добие согласност за трансформација пред подпочнување на изборите. Затоа што тоа после ќе биде подолг временски период, кога ќе завршат, како ќе завршат, не знаеме. Значи, ние затоа се обидовме тоа да го направиме. За жал, веќе нема да имаме можност да направиме трансформација, затоа што временските рокови се кратки, но многу се куси. Дали е законски, мислам дека сите јавни предпријатија и општински и државни институции го применуваат овој начин на работа. Впрочем, доколку беше нешто незаконски, ревизијата, која што скоро во сите јавни предпријатија во Куманово беше присутна 2020 или 2021 година, ќе го нотираше тоа и ќе дадеше забелешка. Значи, таква забелешка за, јас колку што знам, нити за ЈП Вода од Куманово, нити па за другите јавни предпријатија нема. Така да, доколку законот го оневозможи овој начин на работење, нормално дека и ние ќе постапуваме така. Пак ќе кажам, од друга страна, мислам дека, замислете сега, хипотетички може да се деси 25 вработувања да бидат распишени 25 посебни огласи. Така? Исто и тука може да постои сомневање. 25 огласи по 50.000 денари, замислете колку е тоа. Пак ќе кажам дека мислам дека овој начин, да, се сложувам дека трансформацијата треба да оди побргу за тие луѓе и ние како ја по водоот можам да кажам дека во изминатиот период навистина дали луѓето ги држиме не повеќе од една година. Значи, сега ова е малку таква ситуација поради изборите и нема да успееме, ама веднаш по завршување на изборите тоа ќе биде, таа постапка ќе биде завршена. Благодарам. Благодарам, директоре, повелете советници. Бидејќи никој не е побара збор, да се изјасниме во однос на 11-та точка, предлог решение за давање согласност на одлуката за утврдување на вредност на бод за пресметување на платите на вработените на ЈП Куманово, ЈП Водовод Куманово за 2024-та.
Констатирам дека со 24 гласа за и 2 против усвојана е предлог решение за давање согласност на одлука за утврдување на вредност на бод за пресметување на платите на вработените на ИП Водовод Куманов за 2024 година. Преминуваме на 12-та точка предлог одлука за давање согласност на ИП Водовод Куманов за вработување на 5 работници во 2024 на определено време преку јавен оглас. Да се изјасниме. Констатирам дека со 17 гласа за, 5 против и 3 воздржани усвоено е предлог одлука за давање согласност на јавно предпријатие Водовод за вработување на 5 работници во 2024 на определено време преку јавен оглас. Да се изјасниме и во однос на 13-та точка предлог одлука за давање согласност на јавно предпријатие Водовод за ангажирање на 25 работници во 2024 преку агенција за привремени вработувања. Констатирам дека со 16 гласа за, 6 против и 3 воздржани усвоена е предлог одлука за давање согласност на ИП Водовод Куманово за ангажирање на 25 работници во 2024 преку Агенција за привремени вработувања. Колеги советници, 5 минути пауза. Колеги советници, продолжуваме со 36-та седница на Совет на Општина Куманово. Предносе 14-та точка предлог одлука за донесување на урбанистички проект со план за парцелација на за градежна парцела на катастарска парцела број 24038 за поместување на граници кои кон соседни градежни парцели 24039, 24069 кроз 1, 24069 кроз 2, 24070 кроз 1, 24070 кроз 2 со намена А1 домување во куќи катастарска општина Куманово за дуб за дел од урбана за дел од местна заедница Трета МУП и дел од местна заедница Байрам Шабани, општина Куманово. Ја замолувам раководителката на сектор за урбанизам Емилија Слари Дисјановска да ја образложи одлуката. Почитувана председателка, почитувани членови на Советот, почитувана општинска администрација, почитувани медиуми, почитувани гледачи, добар ден. Ова одлука се однесува за донесување на урбанистички проект со план за препарцелација. Тоа е постапка која што, согласно Закон за урбанистичко планирање, член 63, доколку градежната парцела, границите на градежната парцела не се совпаѓаат со границите на катастарската парцела, дозволено е поместување на границите на градежната парцела кон соседни градежни парцели со цел согласување на истите, односно да може секој да си го оствари своето право на градење. Согласно важечкиот детален урбанистички план, кој е донесен во 90-тите години и одредби за реализација од 2000-та година, предвидена е намена домување во семени куќи. Ваквата намена е задржана и во сегашниот план за препарцелација, односно извршено само усогласување на собственоста. Односно, собствените катастарски парцели стануваат и градешна парцела, тоа е урбанистичка парцела, со цел остварување на правото на градење. Додека сите останати параметри се задржуваат. Единствено разлика е што, бидејќи се зголемува делот градешната парцела, бидејќи си се припојува собственост катастарската парцела, процентот на изграденост на истата се намалува, односно сега е 23,94% степен на изграденост, приземи два спрата, како што било и предходно, паркирање во собствена градежна парцела и задолжителни 20% слободно стоечко зеленило во рамките на градежната парцела. Благодарам. Благодарам, раководителке. Повелете советници, дали некој бара збор во врска со оваа точка од дневен ред? Повелете Милен Доновски. Благодарам. Јас само би замолил, ако сакате попрецизно да ни објасните, за какво зголемување на таа парцела, а намалување на степен на изграденост.
Со што се зголемува? Рековте собствена парцела. Дали таа собствена предходна парцела што не била предвидена за градба, била нечија туѓа собственост, па е препродавано? И дали сите други што се евентуално во, на тој детален урбанистички план собственици на градежни парцели се согласиле со таквата нова парцелација? Благодарам. Благодарам. Почитуван повели раководителки. Делот на зголемувањето се однесува на дел од катастарска парцела, која што во собственост е на собственикот подносител на барањето, а незин дел предходно припаѓал на соседна градежна парцела, што значи дека и соседот не можел да гради, бидејќи имал туѓо земјиште кое ми било доделено со урбанистички план. Така да во тоа се однесува усогласувањето. И сите се известени, иако законодавецот не пропишал такво нешто, сепак со подзаконски акт е регулирано да во постапката на пред донесување на одлука на Совет одржиме период од 15 дена за известување на соседите, така да сите се известени со уредна достава, со рецепис, никој не се јавил со своји забелешки, со што постапката е законски уредно спроведена. Благодарам. Поверете, почитуван. Благодарам. Тоа значи дека и соседната парцела произлегува од ова ваше образложение, од кое што се зима дел во заради зголемување на ова предходна парцела е известена и е согласна за тоа. Е, благодарам. Благодарам. Дали уште некој бара збор? Тогаш колеги да се изјасниме во однос на 14-тата точка од дневен ред. Констатирам дека со 18 гласа за и 8 воздржани усвоена е предлог одлука за донесување на урбанистички проект со план за парцелација на градежна парцела на КП број 24038 за поместување на граници кон соседните градежни парцели на КП број 24039, 24069/1, 24069/2, 24070/1, 24070/2 со намена А1 добување во куќи катастарска општина Куманово од ДУП за дел од местна заедница Трета МУП и дел од местна заедница Байрам Шабани општина Куманово. Колеги советници, ја затворам 36-та седница, се гледаме во февруари.